некако почна многу булевард одеднашка да се реконструира и стана хаос во градот, бидејќи улиците се блокирани, некако не можеме толку лесно да се движиме. И дали се прави пресметка и за лицата по преченост, нека посебна платика? Значи, ова беше најавено уште некаде во април месец, кога на седница на Советот средствата ја одложивме изградбата на забавниот парк и средствата ги пренаменивме за изградба на инфраструктурата во нашиот град, значи не е нешто што е ново. Ги исполнивме постапките и процедурите кои што ги бара Законот за јавни набавки и сега влегуваме во имплементација на тоа. Скопје е град кој што бил запоставуван 30-40 години. За жал не постои поинаков начин освен да извршите реконструкција на сообраќајници, на инфраструктура, градба на нова инфраструктура без да го пореметите, да пореметите секојдневните навики. Она што можете да го направите, она што градот го прави е дека сериозно бргу ги работиме правците. Јас ќе ве потсетам дека булеварот Партизански одреди во некои минати времења од Симпо до Безиската Макпетрол се правеше 8 месеци. Лани од Безиската Макпетрол до Мост Обединети нации го направивме за 40 дена. Ако пројдете на булевар Александар Македонски, со кој што започнавме со реконструкција во текот на минатата недела, ќе видите дека во урбаниот дел, на првата фаза за влезот во Скопје, веќе сме стасани до автокоманда на делот кој што беше затворен за сообраќај со гребење на асфалтната површина, што значи тоа е нешто што како динамика го немало порано. При изградба на сите инфраструктурни објекти, на сите улици, гледате дека паралелно всушност и вршиме реконструкција и на површините наменети за алтернативен начин на движење, односно за велосипедистите и пешаците, и при тоа сериозно водиме сметка и за лицата со посебни потреби, да тие површини, односно новите тротоари бидат лесно достапни за нив и да можат лесно да ги користат. Имам прашање околу пожарникарите. Вчера одговаравте на слично прашање, меѓутоа новитета тоа што тие најавуваат протест, дали ова стигнало до вас и дали останува истиот одговор од вчера околу покачувањето на платата? До мене не е стасано такво нешто, барем не во текот на утрово, не знам, ќе проверам, благодарам за информацијата. Јас кажав, градот за жал не е тој кој што ја определува височината на платата на пожарникарите и на доместокот кој што они го имаат. Тоа е нешто што го имаме превземено и го трансферираме до пожарникарите по пат на блок дотациите кои што ги добиваме од централната власт. Исти е случајот и кај негователките во Градинка, изби е случајот кај професорите во основните и средните училишта, ист е случајот и кај пожарникарите. Значи не е нешто што автономно зависи од нашата одлука. Во сетот на зголемување на платите што како Социјалдемократски сојуз го направивме на делови од државната администрација пред ковид мерките, не беа вклучени пожарникарите, беа планирани за некој подоцнежен период. Меѓутоа дозволете дека и ние како луѓе кои што ги водат институциите, сепак мораме да водиме сметка и за буџетските биланси кои што ги имаме, што на град, што на централно ниво. Јас сум убеден, познавајќи го и председателот на владата господин Зоран Заев и неговата перманентно обраќање до јавноста за зголемување на платите, зголемување на минималната плата, зголемување на просечната плата, дека државата ќе успее да изнајде средства како да дојде до зголемување на платите на пожарникарите. Со нас не е разговарано нити од страна на еден од синдикатите за официјално достава како барање. Не сакам да помислам дека можеби тоа што не до крај одговараме како институции на желбата нивна за зголемување на плата, може да биде злоупотребувано од некои структури со цел да се прикаже состојба која што едноставно ја нема. За мене е многу битно дека пожарникарите секогаш дословно ја добиваат платата на време. 78 милиони денари до сега градот Скопје има исплатено во изминативе 2 години за дополнителните часови по основ на тужбите кои што ги имаат пожарникарите. Така што мислам дека станува збор за можна злоупотреба или манипулација на пожарникарите, а она што го знаеме дека беше во план, сепак треба да се видат состојбите во централниот буџет за зголемување на блок дотациите. За мене е императив и тоа е обврска на градот да личната безбедност и опремата ја дигнеме на сериозно квалитетно ниво, нешто што е до сега направено.
Да, јас најавив по текот на вчерашниот ден, набрзо ќе биде распишан оглас за прием на најмалку 30 нови пожарникари, бидејќи тоа е бројот на луѓето кои што заминаа во пензија или заминуваат во пензија во текот на оваа година и нема да дозволам да падне бројот на под минимумот кој што може да гарантира безбедност во сите делови од Скопје. Добро е да се напомене дека ја добиваме скалата конечно за неколку месеци, завршена е таа постапка, со што за високите делови што не беа покриени во минатото, во изминатите 20 години никој не возил сметка за висококатниците, скалата која што ја набави градот, за која што потпишавме договор и која што треба да биде некаде најдосно до крајот на февруари идната година, пристигнува во Скопје и сите делови на градот, без оглед на височината на зградите, едноставно ќе може да бидат покриени со можност за интервенција на пожарникарите. Допред извесен период, тоа не било нити на хоризонтот да се размислува, така што скопјани свесни или не, некој ги свесно или не, некој ги држал во сериозен ризик и за нивниот имот и за нивното здравје. И уште едно друго прашање, знаеме дека средните училишта веќе ќе одржуваат онлайн настава, но знаеме дека и средношколците имаат недостаток на уреди. Дали град Скопје планира нешто во тоа смисла дека да им обезбеди на овие средношколци потребните алатки за да може да се одвива онлайн наставата непречено? За нас примарно беше до 10 да одговориме на прашалникот кој што го достави Министерството за образованието и училиштата, со цел да може непречено да влеземе во процесот и носењето на одлука на кое ниво каков тип на настава ќе се одлучува. Во моментов се одвива анкетата која што ја вршат средните училишта во смисол на утврдување на социјалниот статус на учениците и неможноста да се следи онлайн настава. Неколку пати кажав, кога ќе имаме таа аналитика, градот ќе изнајде начин како да помогне на тие лица, на тие дечиња кои што се од социјално загрозени семејства да му дојдат доволно квалитетна електронска алатка за следење на наставата. Дали имате средства за Ќе најдеме средства. Видете да многу е битно зашто ги трошите парите, јавните пари. За мене непоимливо е како човек и како градоначалник да не може градот да изнајде средства да помогне определен број на луѓе. Ние во Скопје имаме околу 24.000 средношколци. Непоимливо е градот и не се сите социјално загрозени. Ете да се 10%, непоимливо е за мене како човек и како градоначалник да не можеме да помогнеме 2000 семејства да за своите деца набават доволно квалитетно електронско средство за да може детенцето да ја следи наставата непречено. Тоа е едноставно не знам како да ви кажам. За било што ќе нема пари, за тоа мора да има пари.